Со одлука донесена на Владата на Република Северна Македонија, од денеска започна со работа јавната општинска установа Библиотека Искра. Сите љубители на читањето во летниот период ќе можат да ги користат услугите на библиотеката, да ги набават омилените наслови во периодот од 7 до 15 часот, меѓутоа под строги мерки кои треба да се почитуваат за заштита од ширењето на коронавирусот, информираше директорот Коце Стоименов. Со одлука на владата на 73-та седница се дозволи работата на библиотеките, музеите, ликовните галерии, останатите установи од областа на културата со исклучок на театрите. Ние почнавме денеска, 6 април, работиме во една смена од 7 до 15 часот. Корисниците можат услугите да ги користат од 8 до 14:30 часот, бидејќи претходно тој период од 1 час и при завршувањето од половина час ни се потребни за подготовка на книгите што ќе бидат вратени. Книгите се враќаат на посебно место, кај што ќе бидат во изолација 72 часа. Тие нема да се даваат на користење во тие 72 часа. Значи, откако ќе поминат 72 часа, веќе ги враќаме во функција, односно читателите можат да ги подигнат. Стоименов додаде дека во текот на оваа недела се очекува да пристигнат и нови книги кои ќе им бидат достапни на читателите, а чланарината на сите членови ќе продолжи за 4 месеци. Поради нашето неработење со одлуката на владата на 16-та седница на владата, некаде тоа е период околу 4 месеца, значи важноста на чланарината е продолжена за 4 месеца. Значи, оние на кои завршуваше во мај, да кажеме, сега ќе заврши во септември и така натаму. Пред да почнеме да работиме, ние веќе очекувавме дека секој момент ќе почнеме да работиме, значи веќе нашите служби од дома почнаа нарачки на новите книги. Ние очекуваме у текот на крајот на оваа недела или другата недела, значи да пристигнат првите книги што се нарачани од страната на издавачите, значи се надевам дека некаде сите најнови изданија, значи некаде почетокот на август ќе ги имаме на полиците на нашата библиотека, нашите корисници ќе можат да ги користат, а тоа се прилично голем број на нови изданија. За да се избегне непотребно задржување во просториите на библиотеката, сите оние кои што сакаат да земат книги за читање, а не знаат дали е достапна во библиотеката, може да проверат на веб страната kobis.mk.